Ќе се одржи во два дена. Имаме манифестација, значи, на 5 октомври, крводарителската акција, и тоа ќе биде во Дом на АРМ од 9 часот до 16, до 18, се извинувам. Значи, тоа е сабота. Во недела ќе имаме на 6 октомври, Звезденото небо на Тоше ќе биде. Тоа ќе биде од 7 до 23 часот, односно од 19 до 23 часот. Што ќе има? Во главном ќе бидат концертите на Тоше застапени, и тоа оние концерти во живо, бидејќи тука се доловува вистинскиот момент токму и за самата публика. На социјалните мрежи се појави пред извесен период едно писмо во кое што се апелираше да сепак градот Скопје дозволи на 5 октомври да биде оваа манифестација, сепак не се оствари тоа. Всушност се оствари, да. Одобрија од градот Скопје за 5 октомври да биде настанот. Одобрено беше 2 часа. Некако се судривме во моментот со истиот настан, со Бела ноќ и Бели ноќи поточно, и со нашиот настан, знаејќи за што се работи, во нашиот случај не сакавме да воопшто дојде во било каков, не судир, туку едноставно било каков контакт со друг настан. Сакам исклучително да се испочитува името на Тоше доследно како што треба. Тоа сме ние што можеме да направиме од нас и така да се договоривме со одговорните од општината да ни дозволат за 6-ти, што веднаш обострано со задоволство го прифативме. Но чекавме заради моментот, мислевме дека некоја солуција ќе се најде, затоа и малку подоцна со целата најава одиме. А ова писмо што се појави на социјалните мрежи, што сепак апелираше некако да се дозволи на 5-ти да биде тоа? Па не можам јас тука ништо да кажам, не знам за што станува збор, ниту сум го прочитала, навистина не знам. Добро, дали ќе сакате и понатаму на 5-ти да се одржи овој датум или пак ќе го преместите ете во иднина, идните години? Никако преместување. Ова беше исклучителен момент што само сега, оваа година, го правиме како отстапка, што во иднина тоа нема дефинитивно да се случи, бидејќи уште сега имаме најава во разговор со општината на град Скопје, дека ќе Мислите со град Скопје? Со град Скопје, така, се извинувам. Ќе, овај, договориме да ќе аплицираме, има настани некои културни кои треба да аплицираме, ние како наш заштитен ден да биде 5 октомври, односно Тошев ден да биде 5 октомври и да се знае тоа во иднина, бидејќи веќе традиционално ние го одржуваме секој 5 октомври и луѓето почнуваат да се навикнуваат на тој датум, не само да се навикнуваат, туку знаат веќе зошто е, сите знаат, а 5 октомври велат Звезденото небо на Тоше, се знае дека е тоа аманетот на Тоше.